Започнаа геолошките истражувања кои треба да ги утврдат точните резерви на јаглен со кои располага Делчевскиот басен кај Стамер и Ѕвегор. Првите машини веќе работат на потегот кај Стамер, а според неодамна објавените информации, во Делчевско ќе се истражува на микролокации кои се протегаат на површина од околу 4 километри квадратни. Истражувањата ќе траат 6 месеци, а изведувачот на работите е Градежниот институт Македонија. Од АД Елем информираат дека врз база на теренските детални истражувања, изведувачот во рок од 3 месеци ќе има обврска да изработи геолошки елаборати кои понатаму ќе послужат за изработка на физибилити студија, која треба да понуди прецизни параметри дали е исплатливо отворање рудник за јаглен кај Делчево, кој би се користел за производство на електрична енергија. За инвестициските активности во оваа фаза, АД Елем од сопствени средства ќе издвои околу половина милион евра. Жителите на Стамер се сега со очи вперени во истражувањата. Тие очекуваат, доколку ова рудно богатство излезе на површина, позитивно да влијае врз социоекономската состојба на регионот. Ако има рудник, ако вработат младите, да им дава пари, аро ќе. Ќе запослат децата некои, ние старите нешто земам пензија там. За децата има многу без работа. Та веќе се отвори да се вработат. Не е само нашо село, ако има од друго место, добро е. Сепак, жителите од овој регион се плашат од загадување на животната средина. Загадување ќе има опасно. Ќе е лошо. Оти тоа тука се фат. Целото поле. Ама, они са обештаа дека ќе има такви механизми да не се загадува, да се пази воздухот. Источна Македонија до сега е према сите работи чиста, не загадена, толку. А пак ќе видиме. Инаку, во наредниот период ќе почнат и теренските истражувања на потенцијалното јагленово наоѓалиште кај Панчарево, на површина од околу 6 километри квадратни, како што информираат од АД Елем, доколку истражувањата на локациите кај Пехчево и Делчево покажат исплатливост за експлоатација, тогаш една од опциите е отворање на рудници за јаглен и изградба на термоелектроцентрала во источниот дел на Македонија, со оглед на тоа што во овој регион нема активен производствен капацитет за електрична енергија. Првичните геолошки истражувања на овој регион се правени пред 30-тина години и тие покажале дека овде се кријат 50 милиони тони квалитетен јаглен, но долго време идејниот проект за негова експлоатација се чуваше во фиока во ресорното министерство. Од тогаш до денес, ова е прв пат државата да ги стави овие минерални суровини на преден план за експлоатација.